Почитувани, владата на СДС и ДУИ ги има заглавено национални шуми. Според извештајот на ДЗР, нема воспоставен попис на побарувања по комитенти, нема податоци за основот и старосната структура на истите, ниту дали се преземени дејствија за наплата. Ревизијата, која е извршена во 2021 година, а изготвена во 2023 година, покажува дека владата на СДС и ДУИ се однесувале кон национални шуми како бунар без дно. Имено, извештајот покажува дека во 2021 година национални шуми има ненаплатени побарувања од 62 милиони денари, што е над 1 милион евра. За 47 милиони денари, односно 800 илјади евра, нема аналитичка евиденција, не се знае ниту основот, ниту староста. 7 години национални шуми тонеше. Не е чудо што кога ВМРО-ДПМНЕ ја презеде владата, претпријатието немаше ниту за плати. Неспособноста завршува со СДС. ВМРО-ДПМНЕ работи 100% одговорно за твојата иднина.